Мене ме отпуштија затоа што одбив да го штитам собствениот интерес на сметка на синдикалниот. Имено во Алса телевизија беше отпушен синдикалниот представник, пошто синдикатот и јас како негов председател преземавме мерки тоа да се актуализира, да се да добие правна разрешница и бидејќи раководството сметаше дека таков чин е чин на нелојалност, се обидоа да ми понудат да останам, но да не се бавам со тој тип на активности. Јас одбив пошто сето тоа заврши по 3 месеци, заврши со отказ. Слична ситуација имаат и другите синдикални представници и синдикални функционери. Во принцип, менеджментот на медиумите во членството во синдикат гледаат како на израз на нелојалност, што е потполно, мислам, испервертирана слика за синдикалното и колективно организирање кое што е основно човеково право, а да не говорам за локалните закони и конвенции и уставот на Република Македонија, но ситуацијата е таква, барем таква беше на почетокот, и ССНМ во својот ангажман се обидува да го артикулира проблемот, да ја всушност да ги врати оние основни синдикални постулати, постулати на синдикализмот, кои што во оваа земја, да кажам, може би е пресилно, но беа заборавени. Проблемите имаат различна природа. Од една страна тоа се проблемите што законот се менува постојано на сметка на работниците и нивните права. Новинарите, како и медиумските работници, се пред се работници. Кај новинарите е многу специфична положбата, бидејќи оној момент кога ви, знаете, тоа е професија која по своја дефиниција мора да подразбира пркос, достоинство и интегритет. Кога вие ќе го оцените новинарот економски, со неговиот економски и социјален статус, значи му се заканите дека ќе го отпуштите, дека ќе го прераспоредите во друга рубрика, дека ќе му ја намалите платата, го казнувате и така натаму, вие ги уривате елементарните столбови на професијата. И тоа, затоа е синдикалното организирање во новинарството многу важно. Имено, само така може да се врати достоинството на професијата и интегритетот на професијата, што значи може да се врати професионализмот во нашите редови. Ламентирања и соопштенија ништо не помагаат. Потребни се, значи, законски измени, тоа се проблемите, законите се менуваат. За да имате успешна или добра ситуација во однос на положбата на професионалните работни права, вие морате да имате неколку елементи. Треба да имате добро судство, независно судство. Доволно сум кажала. Немам потреба да го образлагам контрадикторноста на оваа реченица. Треба да имате ефикасна трудова инспекција, која што нема да биде политизирана и нема да се продава за ручек на сметка на прогледување низ прсти на менаџерите. И треба да имате силно колективно организирање, односно треба сите да бидат дел од синдикатот. Малку е, не е чесно да си префрламе само дека еве луѓето се пасивни, па се мрзливи, па не се членови на синдикатот. Луѓето во некои медиуми се ставени во ситуација да бидат тајни членови, бидејќи им е дадена можност да потпишат отказ или исписница од синдикат. И менеджментот на тие медиуми се фали како го пронашол методот за убивање на синдикатот. Не, не. Тие луѓе се членови, само се тајни членови. Ме сваќате? И ние ги знаеме сите работи што се случуваат и кога ќе тргнеме да ги решаваме, меѓутоа мораме да имаме независно судство, мораме да имаме неселективна трудова инспекција и мора да имаме членови. Нашиот синдикат и не само нашиот, веќе ја покажува
силата и разликата помеѓу жолтите административните синдикати и автентичните синдикати. Имаме синдикати, имаме програм. Поентата е да го добиеме членството и да ги добиеме овие измени кои што се необходни.